Почитувани, сакаме да изразиме загриженост од новата мерка на Министерот за здравство со која лекарите ќе примаат плата по учинок. Со ваквиот начин на исплата државата тивко им ги крати платите на лекарите. Мерката предвидува, доколку некој лекар не го одработи предвиденото, му следува само 70% од платата, а при тоа му се забранува дополнителна дејност. Нејасно е според кои критериум ќе се вреднува трудот и зошто нема јавно достапна анализа за лекарите и за граѓаните, како се дефинирани параметрите за одредување на учинок на сите лекари, со оглед дека има различни, специфични работни места. Тоа наведува до заклучок дека кратењата ќе се вршат субјективно, што подразбира дека власта си најде механизам како да ги дисциплинира лекарите. Во една здравствена единица 10 лекари ќе земаат 70% од платата, додека наградени ќе бидат двајца или тројца. Ако се спореди колку министерот ќе им скрати на лекарите, а колку ќе ги награди, станува јасно дека ова е тивка мерка за кратење на платите на лекарите. Со проста математика, ќе крати од платите на лекарите за да ја наполни сметката на здравствениот сектор. Практика ќе стане да имаме многу повеќе санкционирани лекари кои ќе примаат цела плата или плата со награда, отколку оние кои ќе примаат цела плата. Наместо министерот јавно да признае дека нема пари за здравството и дека на лекарите им ги намалува платите, тој намалувањето на платите го крие со мерката плата по учинок. Како што споменикот на Тодор Александров го именува војвода на конј, на ист начин и кратењето на платите на лекарите го именуваат плата по учинок. Како што на сите им е јасно дека споменикот во Кисела вода е Тодор Александров, така на сите лекари им е јасно дека плата по учинок сушност е скришно намалување на платите на лекарите. Ако се земе предвид дека преку 100.000 здравствени осигуреници административно го изгубија правото на здравствена заштита, неисплатени милиони кон установите кои секојдневно се таложат и растат, кратење на платите, невозможување дополнителна дејност, кратење на сини картони на социјалците и многу други мерки и политики во здравството упатуваат дека ни се случува нов тивок ребаланс на буџетот во здравството. И на крајот сето ова оди на грбот на пациентите. Тие наместо да можат достоинствено да се лекуваат, ќе влезат во шемата на исполнување на нормата, а лекарите ќе им се посветуваат со помалку внимание и ќе се однесуваат како работници на лента. Сакаме да напоменеме дека пари за здравството во буџетот има. Само треба владата да се откаже од непродуктивните трошоци за огради, врби и реклами. Таа не се откажува од непродуктивните трошоци, но затоа најпрво скрати 10 милиони евра во буџетот на здравството со последниот ребаланс, а сега продолжува со административно бришење на осигуреници, проекти како плата по учинок и секако со зголемување на долговите на здравствените установи. Ви благодарам.